Неколкуте активни војни на Блискиот Исток, но и во Украина, главна причина за зголемување на бројот на терористички напади во светот. Извештајот на Центарот за истрага на тероризам и екстремизам на консултантската компанија IHS James покажува дека лани над 24.000 напади го стресле светот, што претставува зголемување за 26% во однос на 2015-тата. Во годишната анализа се наведува дека терористите од Исламска држава географски се прошириле, што довело до влошување на ситуацијата во Сирија и Ирак. Неколкуте терористички напади во 2016-тата година ја потресоа и Европа. Страдаа Ница, Париз, Берлин, но и Истанбул. Одговорноста за некои од овие напади ги превземаа токму борците на Исламска држава. Како што оваа терористичка организација полека ги губи териториите во Сирија и Ирак, нејзините борци веќе прават обиди да создадат нови така наречени келии во Европа и Југоисточна Азија, од каде планираат да го продолжат своето делување. Дел пак од борците кои се со европско потекло ќе се вратат или веќе се враќаат во своите матични земји и секако претставуваат голема опасност за безбедноста на континентот. Безбедносните служби стравуваат дека тие и во Европа ќе продолжат со своите активности, а токму поради тоа, будноста на безбедносните служби во овие земји е подигната на повисоко ниво.